Токму така. Искра, веќе ги најави нашите денешни гости, поточно темата на која ќе говориме денеска. Добро утро и добре ни дојдовте за Даниела Иротова Лазарева, државен секретар во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и за Сашо Петровски, шумарски инженер од Сдруженијето Рефорт. Не ја сечи мојата иднина, стоп за дрвокрапците, се нешта на кои што на вистина треба сите заеднички да делуваме и сите заеднички да се потрудиме од свој аспект да го подобриме ова место во кое сите заеднички живееме. Зошто се важни шумите, еве вака за почеток на разговорот и која е нивната функција во нашето живење? Така. Добро утро и од мене за сите гледачи на телевизија Алфа. Благодарам на поканата, може би да бидеме ваши гости. Шумите како најголем процент на вегетација која е обраснула територијата на Република Македонија и текако имаат големо значење општо и за населението и за самата држава. Ако имаме во предвид дека тие се филтер на воздухот, дека го регулираат водниот режим, учествуваат во сите еколошки и биолошки процеси, функцијата на биодиверзитетот која има во нашата држава и текако е значењето на сечите кои што ги прават, легалните и темата сега нелегалните сечи, така да можеме да кажеме во глобала дека од обраснатоста на територијата поточно, од постоењето на шумите зависат целокупните активности, целокупните постапки со општото живење поврзани и со здравјето на луѓево, и со производството на храна, и со водниот режим кој што го имаме во Република Македонија. Буквално целиот процес на обстанокот и на државата и на популацијата е поврзано со постоењето на шумите. Така е. Зборот легални и нелегални извори на дрва стана доста актуелен во периодов, особено откако ни се случија такви пожари и тоа несватливи пожари се случија со огромна причината штета последниве години. Сашо, кој ги врши овие нелегална сеча? Во јавноста постои едно мислење дека се тоа може би некои сиромашни луѓе кои што немаат каков начин да се издржуваат, па сега ги крадат дрвата. Има и такви. Секако, тоа се дел од населението кој што живее во руралните средини, немаат доволно средства за да купат огрев за грејење. Има и луѓе кои што се некогаш собственици на шума или земјоделски имот кај што има дрвја и едноставно не ги следат процедурите кои што се пропишани во законската регулатива, но за жал во последно време има се повеќе организирани групи кои што делуваат на принцип некогаш како мала група која што си нашла мал бизнис во местото каде што живее и секој дневно со возила патнички или лесни теренски возила прилагодени за крадење на дрва разнесуваат по околните населби. Меѓутоа, има и групи кои што, за жал, делуваат како едно мало шумско стопанство. Имаше веќе такви акции на два пати, каде што сериозни нарушување на шумата со пропратна механизација на терен во примена, со десетина секачи, така да едно мало шумско стопанство на терен може да се најде, за жал, кои што го организираат овие нелегални групи. За жал. Даниела, зошто е важно да ги знаеме изворите, дали се тие дрва кои ги набавуваме од легални или од нелегални извори? Постојат ли начини тоа да го дознаеме и кога е најдобриот период во годината кога граѓаните кои користат дрва за огрев ќе знаат дека сигурно купуваат дрва од легални извори? Вака, во изминати, и како е важно да го знаеме потеклото на дрвото со кое граѓаните би ја започнале грејната сезона. Меѓутоа, треба да ги разбереме и граѓаните дека во изминатиот период се соочуваат со проблем од институциите кои што треба легално да ги снабдат со огревно дрво, тие не се во можност да го купат огревното дрво од самата институција. И не се за осудување граѓаните што се снабдуваат со нелегално дрво, меѓутоа не е ни оправдано станели да се снабдат со нелегално дрво, меѓутоа постапките кои што
се спроведувале во изминатиот период ги довеле луѓето во состојба да немаат избор од каде да се снабдат. Иако постои законска регулатива во тој дел да им се овозможи барем на луѓето од руралните средини, да им се даде селска сеча, да им се дозволи собирање на отпад од која ќе се заврши легална сеча, сепак овие постапки во изминатиот период не допреле до граѓаните. Тоа што го спомна и Сашо, постојат некои организирани групи кои бенефитите практично овие оваа дрвна маса која што е поповолна, која што граѓаните можат да си дозволат да ја купат по пониски цени, не им била достапна и не им била дадена можноста да се снабдат и биле приморани на еден начин за да дојдат некако до дрво за грејење во грејната сезона да се снабдуваат на со нелегално дрво. Високите цени на огревното дрво си го направија своето да се зголеми процентот на нелегалната сеча. Како да го препознаеме, кој што разбрав прашање во изворот, да. Значи, македонски шуми, поточно сега национални шуми и националните паркови во Република Македонија, се официјални институции од кои може да се снабдат со легално дрво, како и собствениците на приватни шуми, кои што се не мал процент, 10% од територијата на Република Македонија е на собствениците, располагаат собственици со приватни шуми. Меѓутоа, у моментот тие немаат, граѓаните не можат да дојдат до огревно дрво од легалните институции. Постапките кои што се спроведувани во македонски шуми, огревното дрво е предадено, поточно продадено на трети лица од кои граѓаните преку 2-3 посредника плаќаат поскапо дрво. Легалното дрво е пропратено со пропратна документација и испратница, има жиг кој што го жигосува дека е од легална сеча согласно стопанските планови, а нелегалното дрво не го прати никаков документ, нити го прати никаков жиг да го препознаат. Ние се бараме партнер во граѓаните, секоја постапка од оваа нелегална сеча да ја пријават со цел да го намалиме ова нелегално дрво, меѓутоа да можеме да ги вклучиме институциите по нивна пријава и да овозможиме официјалните институции, како што се македонски шуми и националните паркови, да можат со сопирање на постапката за нелегална сеча да им овозможат на граѓаните да се снабдат со огревно дрво кое што е добиено по легален пат. Така. Сашо, вашето здружение е задолжено за еден проект, многу значен во целава ова состојба. Да. Ние спроведуваме проект кој што е финансиран од United States Forest Service, шумската служба на САД, и во партнерство со нив, на тема борба против нелегални шумски активности. Значи, многу бројни са активностите кои што досега веќе цела втора година го реализираме проектот и наредната година ќе го реализираме. Значи, три години ќе трае сега за сега, ако немаме некакво продолжување. Значи, имавме посета на експерти од Одсекот за заштита за спроведување на законите. Тие се пандан на нашата шумска полиција. Имавме многу бројни обуки со колегите од шумска полиција во однос на начинот на постапување на локација каде што имало нелегална сеча, разговор со осумничени сведоци, собирање на докази. Понатака, развивме и една алатка за колегите од шумарството за следење далечинско на промената на шумската покровност, која што може да користат патеми оние кои што сакаат да истражуваат. Како ни се обешумува Македонија, па евентуално да нели се алармира и да се констатираат, да кажеме, зошто се таквите нарушувања. Многу бројни исто обуки со, да кажем, имавме со Академијата за судии и обвинители, со постдипломците за направен факултет, студентите од факултет за безбедност. Така да, кампањата која што е несечија мојата иднина стоп за дрвокраците е дел од тој проект, со кој што се обидуваме да допреме и до граѓаните да побараме од нив помош да се справиме со нелегалните сечи. Критиките се секојдневни големи, за жал кон надлежните институции, но треба да разбереме дека институциите се тие
немаме други и не им е лесно ни на колегите кои што се бават со спречување на нелегалните сечи. Ни ми е најтешко, претпоставувам. И затоа бараме помош од граѓаните. Да, ни ми е најтешко, представници од, и од Министерството и од многу други институции се постојано на терен. И до какви сознанија се доаѓа еве конкретно таму? Институциите официјално кој што треба да се занимаваат со регулирање на бесправните сечи е првостепениот орган е шумочуварската служба во самото јавно предпријатие и шумската полиција која што е во склоп на министерството, како сектор на министерството. Меѓутоа, со години наназад е докажано дека без интервенција од редовната полиција или полицијата, пограничната полиција, која имаме проблем со дрвократците, нити застануваат на шумска полиција, нити можат да се легитимираат пред институциите и мешаните контроли кои што ги правиме заедно со македонски шуми и шумска полиција и редовната полиција и како даваат резултат, така да во последните два месеци, овој период кој што е интензивен за снабдување на граѓаните со огревно дрво, имавме повеќе од 30 на успешни акции, кај што запленивме значителна количина на огревно дрво и возила. И констатациите се дека нелегалната сеча не доаѓа само од тоа што го спомнавте од селаните или од луѓето кои што живеат во руралните средини. Нелегалната сеча во моментот е како резултат на последица на безброј склучени договори и доаѓа од внатре, од самата институција Македонски шуми. Во моментот се бориме со самата институција внатре во споставува некои нови принципи и нови правила да го сузбие внатрешниот криминал кој што го има во јавното предпријатие. Им помагаме како шумска полиција, еве Сашо со проектот ни помагаат, ни донираат три камери кои што ќе бидат поставени и ќе нема да се знае нивната локација, се со цел да можеме да им помогнеме и на македонски шуми, и на шумската полиција да колку можеме повеќе да го спре, да ги спречиме овие нелегални сечи. И за двајцата имаме едно прашање, можете да се надополнувате. Во вашата кампања го потенцирате тоа дека најголем непријател на шумите наши македонски се токму овие нелегални сечи и пожарите кои што ни се случија и беа навистина во енормни размери. Доскоро, додека да почнат дождовите. Како, на кој начин тука би можеле ние да... Колкава е штетата која е направена? И колку е потребно на една шума да се обнови? Ние знаеме дека сме земја во која многу споро се движат работите. Меѓутоа, штетата е, предпоставувам, немерлива. Така. Ке почнеш со чели да одговор? Па, може да отпочнам, значи... За да се обнови еден шумски екосистем, потребни се децени. Посебно во шумите кои што ние кажуваме дека се висока стеблени, значи тоа се најмалку 50 години. Што значи сега обновување? Дали само да имаме нова млада шума или да имаме шумски екосистем во состојба во која што бил? Ако бараме така, тогаш што би биле може би и стотина години. Оно што во Берово и Пехчево изгоре се шуми од програмите за заштита на земиштето до ерозија кои што се спроведувани 70-те и 80-те години од минатиот век. Или изгореа по некои податци 90.000 хектари оваа година? Не, околу 304.000 хектари се изгорени оваа година. Оваа година? Да, оваа година наша среќа или да не кажам среќа на Македонија, што најголем дел од земиштето беше земјоделско земиште так. И многу мал дел од беа запатени шумски површини, така да опожарена површина, шумска површина е околу 44.000 хектари. Так, што е 5% од шумските ресурси? Така, 5% од шумските ресурси се околу штетите, значи штетата, како што кажавте вие, немерлива. Ние имаме калкулации за директната штета која е настаната, поточно за дрвната маса која е изгорена у моментот која е на самата локација. И таа изнесува некаде околу 3 милиони евра, штетата која што е настаната на пожарите. Меѓутоа, штетата на биодиверзитетот, на самиот екосистем, штетите кои што ќе настанат, пошто во моментот, согласно законот, имаме период за санација на пожарите 2 години, за тие 2 години ќе се појават и патогени и инсекти, кои ќе влијат и на самата околина,
правот кој што го има создадено ќе се крене во воздух, ќе се загади. Значи штетата да. Немерлива едноставно, штетата од пожарите е немерлива, ги менува температурите на самите локации. Кај што нема вегетација, нормално се зголемуваат температурите, водниот режим, ерозијата се зголемува, така да имаме штети кои што можат да бидат, едноставно не можат да бидат пресметани. Свежа информација, после пожарот на во Тажево, Брезница, во околината на Македонски брод, луѓето кои што се од околината снимаа помор на риби, кои што настана после дождовите, оно што беше опожарено како материја се слеа во езерото и направи помор на рибите во една помала локација. И тоа се ефекти кои што ниту можеме да ги мериме, ниту имаме методологија да ги измериме, а знаеме дека постојат како лоши ефекти. Така. Имаме само уште 2,5 минути. Да кажеме колка е штетата и врз туризмот која што се предизвикува благодарение на овие сите вакви нелегални сечи, а видовме низ оние ваши извештувања изминативе месеци дека и не се краде дрва од било која област, туку од најубавите места во нашава земја, каде што на вистина е тоа една невидена природна убавина. Како што реков и на почетокот, значи нелегалните сечи делуваат општо на целиот систем. Туризмот не е исклучен од целиот систем, и ако ги погледнеме резултатите каде најмногу е посечена таа нелегална дрвна маса, ќе видиме дека туристичките места, туристичките локации се прво предмет, најголем предмет на злоупотреба, поточно сечена нелегална дрвна маса. Со тоа што дрвната маса во туристичките места се намалува интересот на туристите за посета. Ако немаме шума, ако немаме излетнички места кои што ќе бидат покриени, ако немаме водни ресурси таму во тие излетнички места, интересот на туристите ќе се намали и едноставно не ги привлекува за посета на овие локалитети. Така да имаме огромни штети и во тој дел. И пожарите, и нелегалните сечи ќе си ги направат последици во врз туризмот. Може би нема да се видат ова година, меѓутоа ефектите ќе се почувствуваат наредните години во периодот што следи. Важно е да ги вклучиме и граѓаните, за да знаат па и каде и како можат тие да реагираат. Сосема накратко, една минутка, Сашо. Како можеме да ги вклучиме и граѓаните да помогнат во целата ова? Пред се побаравме од граѓаните да се обидат да се снабдуваат од извори кои што се легални, иако Даниела спомена дека во изминатиот период не беше тоа едноставна работа. Прво како тоа, второ, оние кои што знаат дека се случуваат нелегални активности, да завртат на 112 и да нека пријават, за да може да се реагира. Жал ми е што перцепцијата кај граѓаните дека никој нема да реагира. Имавме едно истражување, сега во вторник ќе ги презентираме резултатите, но мора да се охрабриме и да истапиме да напред, за да, да застанеме на оваа појава. И благодарам многу што ова утро ни бевте гости и верувам дека ќе го продолжиме ние разговорот многу наскоро, особено што не го споменавме пошумувањето, кој е исто така многу важен елемент кога се однесува за нашата животна средина. Искрено благодарам и на вас. Да, ви благодарам многу и ова ми е мака за перцепцијата што има дека никој не реагира, но че секојдневно ги слушаме и нашите гледачи не само во оваа сфера, туку треба малку институциите да бидат по ажурни.